Разликата со мене и тие деца ќе ги наречам, сега не веќе не се деца, меѓутоа ќе им се обраќам како да се во тој период, а јас во овој. Они се забавуваа. Нив им беше интересно колку лајкови ќе имаат и колку сабскрајбери и кој ќе биде прв. А јас си на ритко, тоа му го зборев. Не е битно кој е прв во оваа игра. Битно е да работиме. Се додека работиме, се додека има контент, секако ќе идеме напред и ќе заработуваме. Тоа му го зборев и на џипи, он ми викаше: "Брат, не можам, више досадно ми е." Досадно ти станува само кога се забавуваш. Не може досадно ти стана кога преш пари. Ти имаш бизнис и го изградил 10 години, правиш многу пари од тоа и ќе дојдеш ке ми кажеш: "Досадно ми е." Никој тоа не го прави, разбираш? Ама само ако го гледаш како бизнис, е тоа беше разликата.